Моите чувства. Учиме емоции. Здраво, другарчиња! Денес ќе зборуваме за чувствата. Што се чувства? Чувствата ни покажуваат како се чувствуваме во различни ситуации. Сите луѓе имаат различни чувства. Ајде да ги научиме најважните. Среќа. Кога си весел и насмеан, кога си со твоите другари или добиваш подарок, чувствуваш среќа. Тага. Кога си тажен и ти се плаче. Ако ја изгубиш омилената играчка или нешто не оди како што сакаш, можеш да почувствуваш тага. Лутина. Кога нешто не ти се допаѓа и се чувствуваш вознемирено. Ако некој ти ја земи играчката без да праша, можеш да се налутиш. Страв. Кога се плашиш од нешто ново. Кога гледаш страшен филм или кога е многу темно, можеш да почувствуваш страв. Изненадување. Кога нешто неочекувано ќе се случи. Ако мама и тато ти приредат изненадување за роденден, ете тоа ќе те направи изненаден. Како да ги препознаеме чувствата? Гледаме во изразот на лицето. Слушаме како некој зборува. Гледаме што прави со рацете и телото. Ајде да играме игра. Јас ќе покажам едно чувство, а вие погодете кое. Среќа. Тага. Лутина. Тага. Изненадување. Одлично! Сите имаме чувства и сите се важни. Претплатете се на The Kidsy Wiz за уште многу едукативни видеа. До видување!